ветерно сторено, она која што го најавивме пред два месеци, дека сето она што требаше да следи од аспект на процес на издавање на лични документи, кој е основно човеково право и основно право на македонските граѓани, дека ќе го вратиме во нормала, еднаш за секогаш, се случи, од оваа недела па натаму, секој еден македонски граѓанин, кој што ќе поднесе барање за да се стекне со нова патна исправа, возачка дозвола, лична карта, секој еден од тие лични документи, ќе може да ги оствари во рамки на она законско право кое што е утврдено во рамки на законот, тоа е во рокот 15 дена. Она кое што го ветивме, го сторивме, да, тешко беше, да, требаше полициските службеници да работат макотрпно, да работат и прва и втора смена, да дадат се од себе си, да работат и сабота, да работат и недела, но со огромна благодарност до нив, успеавме да целиот оној процес кој што оние предходно го, како да кажеме така, вештачки создадува заради неработење, успеавме да го разрешиме и успеавме да го вратиме во нормала работењето во рамки на Министерството за внатрешни работи во делот на управните служби. Македонските граѓани заслужуваат еден достоинствен и нормален начин на вадење на документација, тоа е нивно право, и од сега па натаму, во рамки на законски дозволениот рок, ќе може да си го остварат правото кое што им следи. Знам дека повеќе не е тема во јавноста, заради тоа што беше тема кога беше проблем, но ветивме дека ќе го решиме проблемот и го решивме. Заради тоа сме тука, заради тоа сме посветени во рамки на она која што треба да го работиме, се со цел да ги подобриме условите на македонските граѓани од аспект на остварување на своите права согласно закон. Сакам да упатам еден апел до македонските граѓани дека негде отприлика околу 750 илјади возачки дозволи се издадени согласно одредбите од законот со новото уставно име. Потребно е да се реиздаде уште одредена бројка, да речеме, доки милион возачки дозволи, за да дојдеме да ја затвориме целокупната бројка на возачки дозволи кои што се издадени и со старо име и со ново име. Поради тоа, ги замолувам да во наредниот период од неколку месеци сите оние кои што имаат возачка дозвола со старото уставно име да пристапат кон обновување на истата заради тоа што согласно измените на законот кој што ги направивме, старите возачки дозволи ќе важат заклучно со крајот на оваа година. Во наредниот период од месец дена ќе следим на кампања од страна на Министерството за внатрешни работи, кај што ќе повикаме да секој ден кој што не е обновил возачката дозвола, да пристапи да ја обнови, да извадиме нова возачка дозвола, повеќе нема гужви. Значи ќе бидеме особено фокусирани на ова, ги замолувам сите оние граѓани кои што имаат возачки дозволи со старото уставно име да истите се важечки да ги променат, односно да пристапат во рамки на просториите на Министерството за внатрешни работи и да поднесат барање и извадат возачки дозволи со новото уставно име. Благодарам.